Мираковска, почитувана колешка, револтиран сум како што е револтирана цела Македонија. Револтиран сум затоа што како Македонец во оваа Македонија на Зоран Заев се чувствувам обесправено. Затоа што како Македонец во оваа Македонија на Зоран Заев не може пет пати да скандирам „Македонија, Македонија“ без да добиеме некоја заушка од премиерот. Револтиран сум, Мираковска, затоа што нема никакви инвестиции, затоа што сме последна држава на Балканот. Да, револтиран сум, џигаров ме боли кога гледам дека имаме рецесија од 10,6% од година до година во новородени деца. Тоа е историска одговорност. Да, револтиран сум, Мираковска, и сметам дека оваа ужасна влада треба политички да се порази. И да, доаѓа денот, се охрабруваат луѓето, се зголемува самодовербата, затоа што револтот е огромен. Јас долги години и децении следам политика. Се било, ова не било. Оваа власт, овој премиер треба да се порази секаде, и во парламент, и во општини, и на улица, и во медиуми, и секаде. Треба да се порази оваа политика и да не се повтори. Ова зло да не се повтори. Благодарам. Да не се повтори. Шахпаска Јагода, пратеничка.